На Балканот, во тоа бурно време за македонската историја, во 1903 година имаше интересни случувања. Во Грција британската принцеза Алис се омажи за грчкиот престолонаследник Андреј, син на кралот Георгиос Први. Во Србија, во 1903-та, на 29 март, е забранет весникот Радничке новине, гласник на Српската социјалдемократска партија. На 18 април истата година, во Белград е формиран првиот фудбалски клуб во Кралството Србија, наречен СК Соко. На 19 септември, првиот американски претставник во Бугарија, Џон Џексон, му ги предаде акредитивите на принцот Фердинанд. Воспоставени се бугарско-американските врски. Истиот ден свечено е отворено новото пристаниште во Бургас. Во февруари 1903-та избубна бунт во Северна Албанија, предводен од племето Мирдити. Март 1903-та, албанските банди го зазеле Вучитрн на Косово и го нападнале турскиот гарнизон во Косовска Митровица. Во првата деценија од своето постоење, Македонската револуционерна организација се јави како единствена движечка сила во Отоманска Турција, која што можеше да ги поттурне подзаспаните народни маси низ империјата. Низ времето на темнина се надзираше светлиот идеал за слобода од вековното ропство, што даваше надеж за уште посветла иднина. Македонските револуционери знаеја дека смртта е сон без соништа и најмалку се плашеа од неа, затоа што знаеја дека нивниот живот имаше најмала вредност. Дојде денот кога требаше со својата крв да ја платат судбината на идните генерации. Под закрила на Свети Илија зедоа оружје против тиранијата и нечовечноста, а нивното дело стоеше повисоко од сите национални разлики и поради тоа започнаа да ги нарекуваат свои браќа сите страдалници во мрачното царство на султанот. На почетокот на мај 1903 година, Македонската револуционерна организација ја претрпе најголемата загуба. Во селото Баница Серско херојски загина Гоце Делчев, нејзиниот идеолог и неприкосновен водач, стратегот на македонската оружена национално-ослободителна борба. За македонскиот народ загубата била еднаква на национална трагедија. Веста за смртта, загинувањето на Гоце Делчев, трагично беше примена насекаде во Македонска. Наравно на трагедијата на народот и на земјата. До таа степен и, мислејќи неслучајно, точно тој трагичен настан и, да речеме, авторитетот на Делчев беше до таа степен што македонскиот народ најдостојно, така да речеме, се одолжи со опејувањето во народните песни. Серско беше целосно запалено за време на судирот со четата на Делчев. Факт е дека Делчев секогаш настојувал да го штити населението и се плашел од такво масовно палење. Дури во неговата концепција за востанието тој зборуваше и се плашеше цело време да не ги предизвика османските власти на масовно палење и горење на селата и затоа препорачуваше, нели, внимателно организирање на востанието, тоа да има партизанско, диверзантско, терористички карактер. Ценејќи ги внатрешните состојби, со односот на силите на револуционерната организацијата со воените и безбедносните сили на османлиската држава, целокупниот друг државен апарат и меѓународната позиција на Македонија, односно спротивставувањето на сите без исклучок големи сили на кревање на било какво востание во Македонија, затоа Гоце Делчев завзеде или застапуваше стратегија за перманентна вооружена борба. Со цел да се избегне вовлекувањето на населението и масовните репресалии на власт. Меѓутоа, еве и во случајот кога самиот тој загина, без да е објавено некакво востание, османските власти постапиле на ист начин. Баница беше до темел изгорена и без востание. По солунските атентати во последните денови на април, извршени од групата македонски револуционери Гемиџии, биле уапсени членовите на Централниот комитет на чело со Иван Гарванов. Во тој момент, Централниот комитет го немал потребниот авторитет да го воспостави функционалното единство на организацијата и да обезбеди координирано дејствување на револуционерните окрузи. Со оглед на состојбите, значи, во организацијата, односно недоволната вооруженост подеднакво на сите револуционерни организации, прашањето на карактерот и времето на кревањето на востанието и водењето на востаничките дејства да се препушти на окружните раководства на револуционерната организација, што беше крајно неповолно и по мене погубно за ослободителното дело. Во меѓувреме, сѐ повеќе се продлабочила поделеноста на водечките личности за стратегиското прашање за карактерот и за крајната цел на вооружената борба. Задграничните претставници Христо Матов и доктор Христо Татарчев, кои дејствувале однадвор, поточно од Софија, ја претставувале едната струја определена да предизвика надворешна интервенција. Внатрешната организација немаше илузии самата да ја победи Турција. Автономијата на Македонија не може да биде извојувана, туку добиена, доведена од големите сили. За нив, престојното востание, поддржано од Бугарија, требало да предизвика интервенција на европските големи сили за Македонија да добие автономија. Другата струја, безмалку сите водечки личности на револуционерната организација, Дамјан Груев, Ѓорче Петров, Пере Тошев, Јане Сандански и други, биле за самостојна ослободителна борба на македонскиот народ со сопствени сили. Интервенцијата на Бугарија или мешањето на Бугарија во внатрешните работи на македонска револуција се случи и во времето на донесување одлуката на Солунскиот конгрес, се донесува одлука за кревање востание. Имаме документи во кои што јасно се говори дека тогашниот бугарски министер на војската Паприков и бугарскиот дипломатски претставник во Рим преку писма до Сарафов и до другите делегати настојуваат по секоја цена да се крене, да се донесе одлука за кревање востание, дека Бугарија ќе влезе во војна. Меѓутоа, со тек на времето, откога се огледа дека востанието во Македонија ќе стане реалност, таа почна да ги менува своите ставови. Во таа смисла, откако било обзнането дека во Македонија веќе ќе има востание, уште во текот на пролетните месеци, бугарските дипломатски претставници биле инструирани од бугарската влада да спроведат најголеми предупредувања до раководителите во Македонија да се откажат од идејата за востание, при тоа сметајќи, нели, дека самата Бугарија ќе има меѓународен притисок, дипломатски притисок, како некој вид на поттикнувач на востанието во Македонија. Интересно е овде да спомнеме еден друг момент. Васил Пасков, член на организацијата, истакнат нејзин претставник од поранешниот период, кога дознал за политичките намери на Бугарија во врска со нејзината политика по однос на прашањето за востание, испраќа едно писмо во кое што предупредува дека, доколку организацијата во овој момент го одложи востанието кое што сѐ уште не е започнато и за кое што само течат подготовките, можеби ќе има некаков бенефит за самата организација, бидејќи ќе се спаси од едно сѐ уште недоволно подготвено востание. Меѓутоа, од друга страна, истиот анализира, доколку под притисок на Бугарија биде одложено востанието, тогаш ќе се направи многу лош впечаток пред меѓународниот фактор, ќе излезе дека македонското движење се организира, раководи и насочува од страна на Бугарија, а тоа би било еднакво на морален банкрот на македонското ослободително движење. Со вооружена борба, со востание во најподготвениот Битолскиот револуционерен округ и со борбени дејства на оружените сили на организацијата, како и со вклучување на мобилните вооружени чети и на народната милиција во другите револуционерни окрузи, требало да се извојува автономна држава Македонија. Окружниот комитет на Битолскиот револуционерен округ ги интензивирал подготовките за конгрес кој бил закажан за почетокот на мај 1903 година во селото Смилево. Единствено тој бил надлежен да донесе одлука за востание во округот. Реонот бил обезбедуван со 2000 вооружени лица распоредени во околните села и со засилени стражи на патиштата кои воделе кон селото Смилево. Селото го обезбедувала селската милиција од околу 100 вооружени лица, подоцна засилена со четниците на војводата Ордан Пиперката, кој на конгресот пристигнал со својата чета. Конгресот се одржал од 19 до 24 април по стариот календар. Смилевскиот конгрес се одржал во специфични околности во Македонија. Тоа е време веќе кога во Македонија, иако сѐ уште нема востание, имаме востаничка состојба со сите нејзини аспекти, имаме масовно присуство на чети по територијата на цела Македонија, имаме изведување на воени активности. Од друга страна, османската власт уште од порано е во тек со состојбите на теренот, нејзините сили се раздвижени на сите страни. Таа дури во овој период веќе воспоставуваше своји гарнизони и во оние места каде што дотогаш немало, бидејќи е свесна што ја очекува. Значи, имаме една затегната состојба од двете страни, а од друга страна веќе во Солун состојбите беа доведени до таму што во прашање беше моментот кога ќе избувнат познатите солунски атентати. Учествувале 32 делегати и војводи, кои биле и потписници на завршниот протокол. Дамјан Груев, во својство на претставник на Централниот комитет, Анастас Лозанчев, членовите на Битолскиот окружен комитет Ѓорѓи Поп Христов и Ѓорѓи Пешков, делегатите од Битолската револуционерна околија, Парашкев Цветков, Никола Петров Русински и Ѓорѓи Сугарев. Делегати на Костурската околија биле Васил Чакаларов и Пандо Кљашев. Ѓорѓи Папанчев и Михаил Чаков се делегатите од Леринската околија. Од Охридската околија биле испратени Христо Узунов, Дејан Димитров и Аргир Маринов. Од Кичевската околија претставници се свештеникот Тома Николов, Арсо Мицков, Димитар Спространов и Васил Пасков. Петар Ацев, Ордан Тренков и Христо Тасев се делегатите од Прилепската револуционерна околија. Додека Јордан Пиперката и Димитар Матлиев биле делегати од Демирхисарскиот округ. Делегати од Крушевскиот револуционерен реон биле Никола Карев, Борис Сарафов и Димитар Дечев, со функција на делегати на Привременото претставништво во Софија за воени прашања. Конгресот заседавал под претседателство на Дамјан Груев, најавторитетната личност на организацијата по загинувањето на Делчев. По загинувањето на Гоце Делчев, Даме Груев стана водечката личност. Тој и така имаше авторитет како еден од основачите на Револуционарната организација. Меѓутоа, тој имаше пресудно влијание за тоа кога, како ќе се крене востанието. И она што е најзначајно е превзеде, така да речеме, историската одговорност да донесе одлука, да се донесе одлука заправо во Битолскиот револуционерен округ за кревање масовно востание во Битолскиот револуционерен округ. На заседанието на Конгресот, повеќемина делегати предупредиле дека немало доволно оружје и дека реоните не биле подготвени за востание. Факт е дека на самиот Конгрес има извесна опозиција, неколку луѓе, меѓу кои Никола Карев и Петар Ацев, приговараат по прашањето за востание и се смета дека е сѐ уште рано да се крева востание во Македонија. Тоа едноставно, иако и делегатите тврдеа дека и Битолскиот округ не е оружен, округ поправо не е подготвен доволно за масовно оружено востание, тој рече дека работата е завршена, веќе нема за тоа што да се разговара. Тоа со оглед на расположението кај мнозинството делегати, тоа прашање е оставено настрана и веднаш се преминало на разгледување на прашањата како да се организира востанието во Македонија. Едноставно работите тргнаа онака како што Даме Груев ги договори. Расправата ја прекинал Груев, кој, повикувајќи се на решението на Солунскиот конгрес, дал на знаење дека Не си го губите времето да го решавате прашањето ќе има востание или не, затоа што тоа е решено. Сега зборувајте за востанието како да го направиме и кога, но не за ден и време. По интервенцијата на Груев, натамошната полемика била запрена. се преминало на претставување на внатрешните состојби и на надворешната констелација за определување на стратегијата и тактиката на водењето на оружената борба во претстојното востание. И сега востанието неслучајно беше донесено да се крене на 2 август или јули, да не го споменуваме, нели, по стар стил, затоа што тоа беше од многу причини, пред се од практични причини. Требаше да се заврши жетвата, да се прибере летината за македонскиот народ, што помалку штети да претрпи економски. Второ, за сите подготвителни акции треба да се направи дека се организираа складишта со храна, со облека, со санитетски материјали и така натаму. Значи, се направи една сериозна подготовка за воени дејства, што имаше карактер на војна. Разговарано било и за правата и должностите на членовите, за командниот состав на вооружените востанички сили, за воената и за материјалната подготовка на востанието, за згрижување и заштита на неборечкото население, жените, децата и старите луѓе и за објавувањето на востанието. И можеби тоа е она што на некој начин беше отстапувањето од стратегијата на Гоце Делчев за герилско или партизанско војње, туку се прифати дури да се фронтална војна со една огромна армија каква што имаше Османлиска држава, која што ги концентрира дури силите и од соседните области, од Албанија, од Косово-Метохиската област, и најголема концентрација и пред тоа армиски сили имаше во Македонија од многу причини. По сослушувањето на извештаите за состојбите околу вооружувањето, материјалната и морално-политичката состојба во секој од реоните, Конгресот решил востанието да биде општо, да започне во исто време во сите реони и да се применува тактика на партизанско војување. Меѓутоа, бидејќи за да се постигне целта, кога веќе не можеше да се повика востанието, беше завземен став сите револуционерни окрузи да изведат, да направат анализа, да ги, така да речеме, да се сообразат со своите сили и можности за тоа како ќе дејствуваат, и со единствена цел, прво, барем стратегиска беше, во другите окрузи четите, вооружени чети, тие мобилни вооружени чети, да ја засилат своето дејствување, да се превземаа бомбашки акции, динамитни акции на стратегиските позиции, да се превземаат напади на истурени единици на Османлиска држава, со цел да се помогне, така да речеме, на востанието во Битолскиот револуционерен округ, односно да се врзи еден дел од силите на Османлиска држава за другите окрузи. Донел одлука исто така дека востанието треба да има партизанско, терористички карактер. Меѓутоа, подоцна, за време на востанието се покажало дека тоа не е испочитувано, ниту пак некој можел сето тоа да го спроведе до крај што е планирано на самиот конгрес. Во контекст на сосема јасната цел, со сопствени сили да се извојува ослободување и своја држава. За тоа било потребно да се елиминира власта на Османлиската држава, таа да се замени со своја државна власт и да се издејствува нејзино признавање. Конгресот одлучил сите важни прашања за кои се дебатирало и за кои биле заземени ставови, да се регулираат со посебен акт, така наречен Востанички дисциплински устав, со кој се утврдувале воените и управните органи и тела на Битолскиот револуционерен округ. Во таа смисла на Конгресот е избран и главен штаб, кој што треба да ги води подготовките за востанието, но и да раководи потоа со самото востание. Во главниот штаб влегле Дамјан Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев. Покрај тоа, на Конгресот е изработен и Востанички дисциплински устав, со кој што се регулирани правата, обврските, должностите и одговорностите, се разбира, како на главниот штаб, така и на сите учесници во востанието. Штабот бил овластен од Конгресот да го одреди денот и времето за започнување на востанието. Организационата територија на Битолскиот револуционерен округ била поделена на 10 востанички реони со реонски штабови. Значи, таа структура што постоеше во политичката структура се трансформира во воена структура. Местните комитети, веќе членовите на местните и окружните комитети ја превзедоа функцијата во горските началства или во штабовите. И на тој начин, навистина, во Илинденското востание, во Битолскиот револуционерен округ, се демонстрира македонскиот народ дека настапува со една своја воена организација, сериозна воена организација. Главниот востанички штаб, според надлежностите добиени од Конгресот и според правата и овластувањата предвидени со Уставот, бил врховен воен и политички орган на востанието во Битолскиот револуционерен округ. Штабот бил ополномоштен да ја информира надворешната јавност за карактерот на вооружената борба и за целта на востанието преку дописниците на европските и на другите весници. Единствено штабот бил надлежен да стапи во врска со надворешни фактори, со странски посредници и со конзулатите во Битола. Во извадокот од Востаничкиот устав, член 13, се вели: Водењето преговори со странци и со непријателските сили му припаѓа исклучиво на штабот. Под непријател се подразбирале претставници на властите на Османлиската држава. Конгресот одлучил почетокот на востанието да се одложи за втората половина на месец јули, за да се добие време за подготовки, да се дополни вооружувањето на реоните, да заврши воената обука за војводите и востаниците, да се направат резерви со лекови, санитетски материјали и храна по завршувањето на жетвата. Секој од горските штабови во рамките на своето воено подрачје ги превзедоа сите мерки за успешно војување. Дури мора да споменам дека се изведуваа вежби, подготвителни вежби, тактички вежби за напад и одбрана, понатаму за обучување за воено, за дејствување со оружје. Значи, една сериозна организација веднаш по Смилевскиот конгрес се превзе до кревањето на востанието. Конгресот го определил и односот кон турското цивилно население и кон другото муслиманско население на востаничката територија. Конгресот донел одлука дека треба да имаат една воздржана политика во однос на турското неборечко население. Турските и другите муслимански села, чие што население ќе останело неутрално, ако на никаков начин не учествувало во судирите, не смеело да биде напаѓано и не смеело да се посега по неговиот имот. Кон тие муслимани требало да се постапува еднакво како и кон христијаните. Турчин или христијанин да нема разлика. Ако не пречи, ако не прави зло, не смее ни влакно да му падне од главата. Вооружените дејства требало да се водат единствено против армиските сили, против органите на државниот апарат и да се напаѓаат сите објекти од значење за непријателот. За заштита на мирното цивилно муслиманско население била внесена и посебна одредба во Востаничкиот дисциплински устав. Централниот комитет на организацијата, од позиција на легална влада, дистрибуирал циркуларно писмо на турски јазик до првенците на турското и на другото муслиманско население на целата територија на Македонија, за и тоа да ги запознае целите на вооружената борба на македонскиот народ. Се укажувало муслиманското население да не гледа непријателски на востанието, затоа што борбата се водела против власта, еднакво тешка и за муслиманите, и за извојување праведна и хумана народна власт за сите. Откако завршило заседанието на Конгресот, за донесените решенија биле известени Централниот комитет во Солун и задграничното претставништво во Софија. Свештеникот Тома Николов, делегат на Конгресот, отпатувал во Софија и им ги предал конгресните документи на задграничните претставници на организацијата Христо Матов и доктор Христо Татарчев. По завршувањето на работата на Конгресот, револуционерната организација во Битолскиот револуционерен округ се реорганизирала и преминала од условно мирновременска во воена состојба. На раководствата на окружните, околиските и градските организации им претстоело заминување во востанички реони во планинските подрачја. За одржување на мрежата на организацијата и на врските со штабовите и со другите востанички органи, во градовите биле формирани помошни дежурни тела за разузнавачко-информативни задачи. По тоа се подразбирало следење на активностите и намерите на непријателот, следење на распоредувањето и движењето на армиските и на полициските сили и интендантска служба, која била задолжена за доставување храна и материјали за потребите на четите. Комисиите во селата биле одговорни за одржување на врските со и меѓуреонските, односно горски штабови, за обезбедување храна и други потреби за востаниците, како и за згрижување на цивилното население за време на востанието. Окружните комитети на Македонската револуционерна организација и другите револуционерни окрузи ја разработувале стратегијата за водење на востаничките дејства како помош на востанието во Битолскиот револуционерен округ. Во Серскиот револуционерен округ во првите денови на септември 1903 година, во местноста Ливатките, во реонот на Банско, бил одржан окружен конгрес. Конгресот заседавал два до три дена под претседателство на Димитар Стефанов. Учествувале 11-мина делегати од повеќе револуционерни реони. Конгресот одлучил да не се крева масовно востание, усвоил општ план за дејствување и донесол одлука востаничките акции да започнат на 14 септември по стариот календар. Реоните биле задолжени самите да формираат реонски штабови, што ќе дејствуваат според усвоениот општ востанички план за Серскиот револуционерен округ. Во Солунскиот револуционерен округ, организацијата не одржала свој окружен конгрес. Сепак, тука продолжувале подготовките за засилени востанички дејства како помош на престојното востание во Битолскиот револуционерен округ. Во Скопскиот револуционерен округ условите биле најнеповолни. Окружниот комитет, раководен од Никола Пушкарев, не организирал конгрес, затоа и не бил усвоен план за востаничките дејства. Бил заземен став во округот да се преземаат засилени дејства со вооружени чети. Централниот комитет од Солун испратил директно писмо со кое се наредувало секој што имал било какво оружје да се вклучи во вооружените чети и да се бори за ослободувањето на татковината. Преструктуирањето на организацијата за дејствување во воени услови и во другите револуционерни окрузи, освен Битолскиот, по започнување на востанието, било наложено од задграничното претставништво со посебен акт насловен Инструкција за внатрешноста. На околиските и на градските раководства на организацијата им се наложувало повлекување во планинските реони под заштита на четите, а оттаму да раководат со работите на организацијата. По започнувањето на Илинденското востание, задграничните претставници Христо Матов и доктор Христо Татарчев декларирале дека револуцијата во Македонија ќе ја претставува единствено претставничкото тело на организацијата, што е потврдено и во циркуларно писмо до окружното раководство на Серскиот револуционерен округ од 11 август. Тие самите презеле прерогативи на Централниот комитет и на востаничките штабови, испраќале директивни инструкции до окружните и до воените раководства, го определувале карактерот и целта на оруженото востание, преземале постапки и дистрибуирале акти за претставување на востанатиот македонски народ пред надворешните фактори, дипломатските претставници на европските големи сили и на владите на балканските држави Бугарија и Србија. По започнувањето на Илинденското востание, во Софија се издавал весникот Автономија, како задграничен весник на организацијата, уредуван од Томо Карајовев. Весникот ја информирал балканската и европската јавност за востанието, за текот на оружената борба на македонскиот народ за ослободување и за создавање автономна држава Македонија. Соопштението завршувало со остра осуда на настојувањата на властите за компромитирање на македонските востаници со пласирање злонамерни обвинувања во печатот. На 10 август, задграничното претставништво им предало на дипломатските претставници на европските големи сили декларација на внатрешната организација до големите сили, потпишана од двајцата задгранични претставници. Во декларацијата биле изнесени причините што ја присилиле Македонската револуционерна организација да го крене востанието. Од владите на европските големи сили, организацијата барала интервенција за признавање автономна државност на Македонија, на што османската држава се обврзала со меѓународниот договор потпишан во Берлин во 1878 година. Затоа преостанувало со нивна ефикасна интервенција да се постигне непосреден резултат, создавање автономна држава со генерален гувернер, независен од владата на османската држава, која ќе биде под меѓународна заштита, односно колективен протекторат на шесте европски големи сили. Декларацијата била потврда на определбата на организацијата со револуционерна оружена ослободителна борба да се зацврсти единството на народот, решен со сопствени сили да се избори за своја држава, а по тој пат да се постигне прво држава, а потоа нација. Македонските востаници, затоа што целта беше носени со идеалот за ослободување со сопствени сили, покажаа невидено херојство. И како што знаете, како што е веќе познато, на некои места каде што стратегиски беше можно да се изврши фронтален напад, ослободување и воспоставување македонска револуционерна власт, тоа беше направено, да речеме, во Крушево, во Невеска, во Клисура и во други места. Меѓутоа, не само таму, во првата фаза на востанието е практично оние делови што се подалеку од поголемите центри беа целосно ослободени и воспоставена македонска револуционерна власт која што функционираше онака како што функционираше организацијата нелегално во предвостаничкиот период. Значи, имаме создавање веќе легитимна востаничка власт на ослободена територија со сите атрибути на една државност. Македонската револуционерна организација објавила дека отфрла одговорност за настанатата ситуација и објавила продолжување на вооружената борба за ослободување и создавање автономна држава Македонија, како и тоа дека очекува разбирање и поддршка од европската демократска јавност. Илинденското востание па изврши радикална промена во свеста на македонскиот народ. Се вгради историска свест за себе, за сопствената посебност и за својата, и покрај војничкиот пораз. Востанието имаше навистина историски успех. Се вгради во свеста на македонскиот народ дека со сопствени сили може да се бори и да се избори, но во поповолни меѓународни околности. Било оценето дека во актуелниот момент било поважно, односно од решавачко значење, европските големи сили да ја прифатат претставената минимална програма за самоуправа. Тие да го гарантираат нејзиното целосно спроведување, што неизбежно ќе водело кон политичка автономија и автономен државно-правен статус на Македонија. Со тоа им се препуштало на европските големи сили, тие да го определат статусот на повостаничка Македонија. Сепак таа дипломатска тактика на двајцата задгранични претставници на револуционерната организација не повлијаела големите сили да ја прифатат таа минимална програма. Во контактите со бугарската влада, задграничните претставници не успеале да предизвикаат воено вклучување на Бугарија за поддршка на востанието во Македонија. Затоа тие во втората половина на август стапиле во врска со српската влада, која ветувала помош за идниот автономен статус на Македонија. Пред крајот на септември, побарале од бугарската влада да престане да се претставува и да настапува во името на македонските востаници и да говори за реформи во Македонија. Ја предупредиле дека за тоа можеле да говорат, да водат преговори и да се спогодуваат само нејзините претставници. Организацијата била и останувала единствениот нивни легитимен претставник и застапник. Илинденското востание, иако доживеа пораз од османските власти, гледано од друг аспект, тоа за прв пат го предизвика меѓународниот фактор да се вмеша во македонското прашање, што значи успеа да го издигне македонското прашање како одделно политичко прашање на Балканот, бидејќи дотогаш големите сили никогаш сериозно и не се занимавале со македонското прашање. Кога европските големи сили се активирале за спроведување реформи во Македонија за нејзино смирување, владата на османската држава посредно стапила во врска со револуционерната организација за да се запознае со условите за обезбедување на мирот и редот. Како последица на востанието, Русија и Австро-Унгарија презедоа иницијатива, која што беше потоа поддржана и од останатите големи европски земји, и усвоија еден пакет на реформи, познат и како Мирштетски реформи. Всушност, разликата на овие реформи во споредба со сите дотогаш други реформи во Македонија е во тоа што за прв пат се определува и меѓународна контрола за спроведување на реформите. Меѓутоа, овие реформи, гледано во реалност, не ги задоволуваа потребите и барањата ниту на македонското население, а уште помалку на Македонската револуционерна организација. И во таа смисла, уште при крајот на востанието, Дамјан Груев од име на главниот штаб излезе со едно окружно во кое што укажа таму дека реформите се недоволни и дека организацијата нема да се залага за целосно нивно спроведување. Следувал одговор дека тоа можело да се постигне единствено со политичка автономија на Македонија. Организацијата со тоа барање ја добила довербата на народот. Било какво отстапување од тоа би било предавство. Мирштетската програма на европските големи сили за пацификација на Македонија со крајно ограничени реформи се покажала прифатлива и била прифатена од владата на османската држава. Затоа таа повеќе немала интерес да преговара и да се договара. Всушност беа оценети како недоволни и затоа организацијата изгради став ниту да го попречува нивното спроведување, ниту пак да го поддржува. Едноставно ги третираше како непостојни. Ми се чини дека организацијата овде направи тактичка грешка, затоа што овие реформи, иако не беа доволни, во основа даваа можност еден дел од македонското население да се вклучи во османските институции и оттука на легален начин да дејствува за подобрување на сопствената положба. Меѓутоа, очигледно, недоволното дипломатско искуство во организацијата придонела да има таков негативен став кон овие реформи. Во таква ситуација на Македонската револуционерна организација не ѝ преостанувало друго освен да ја продолжи оружената борба во изменетите услови по Илинденското востание, не само со режимот на османската држава, туку и за одбрана на Македонија од агресијата на вооружените пропагандно-терористички чети од Србија, Грција и од Бугарија. Владата на османската држава не само што не ги спречувала овие чети, туку и ги поддржувала за да ѝ се нанесе решавачки удар на Македонската револуционерна организација и Македонија да ја држи под своја власт. Паралелизмот во одржувањето на внатрешните врски меѓу револуционерните окрузи довел до натамошно засилување на поделбите на водечките личности на организацијата со погубни последици за успехот на македонското ослободително дело.